Зголемувањето на платите во Министерството за финансии од 32% било малку, тврди вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики. Вработените биле стручни, квалификувани и за да не се заминат во приватниот сектор или да се иселат во друга држава, морале да им ги покажат платите. Дури и овој раст на примањата која надминува стапката на инфлација од 20% бил недоволен, бидејќи овие 664 вработени биле чувари на државната каса. Бруто платата ќе се зголеми за речиси 250 евра и ќе изнесува 987 евра. Платата на Битики ќе останала иста, уверува вице-премиерот. Искрено, ја имам различно гледање на што е многу и што е малку. Ако ме прашате дали 30% за луѓето во Министерство за финансии или луѓето во мојот кабинет кои што оперираат со портфолио кој што веројатно ни една друга институција не го нема, ќе речам дека тоа е малку, затоа што они заслужуваат повише. Го знаете мојот став околу платите и во јавниот и во приватниот сектор. Платите мора да бидат достоинствени и одговараат на пазарот на труд. Освен во финансии, најголем раст на платите од 29% има во Министерството за образование и за 15% во Министерството за одбрана. Освен министерката Петровска, која образложи дека повисоката сума за плати главно е поради вработувањето на 500 нови војници, другите министри не се одважија да ги образложат енормните покачувања на платите. Истовремено пак последниве денови пред новогодишно фрчат огласи за нови вработувања во повеќе државни институции. Најмногу нови огласи, дури 100, објави управата за јавни приходи. Вице-премиерот Битики вели дека ќе се ангажираат нови инспектори и службеници на местото на веќе пензионираните. Тие ќе се вработат од други органи, но ќе има и нови административци кои ќе го добијат своето прво вработување и плата од државни пари. Ќе има вертикално движење хоризонтално движење на луѓето, но и вертикално движење во самите институции на луѓето по различни основи за да ги пополнуваат работните места. Секако, не секогаш, особено кај инспекцијските служби, не можете да најдете по другите институции луѓе кои што одговараат на квалификациите и затоа се дава можност и на нови луѓе да влезат, затоа што така се освежува, да кажеме, службата. Министерот за финансии годинава слабо потпишуваше одобренија за нови вработувања, за да забрза непосредно пред нова година. Вице-премиерот Битики тврди дека поради пензионираните службеници чии места не се пополнија со нови кадри, администрацијата бројно се намалила, но не знаеше да каже за колку. Според последните податоци, јавниот сектор брои 132.000 луѓе.